Струмица беше феноменална, значи многу позитивно искуство за мене. Имав премногу позитивни критики, што многу ми значеа за мене и ден денеска уште слушам позитивни критики и знам дека и понатаму ќе продолжам да ги слушам тие критики и се надам дека ќе стигнам и до финали со тие критики, пошто многу ми значат мене. Па искрено да, затоа што, како што кажав, имав доста позитивни критики и едноставно верувам во мене. И знам дека тоа е тоа што го сакам. Сега имам малку, ама како минатиот пат, значи додека стоев пред да ме повикаш ти, значи имав трема, али кога излегов на сцената, значи немаше ништо буквално. Ристо, това за тебе! Чеки, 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 само да укажем това после. Јас така не останувам. Това, Васко, на тебе ќе те окажем, ти најмногу снимаш со Ристо. Ристо, ја така са. Ти откако иде от Скопјето да снимаш, мен ме заеба таму се елто. Нема питаш как ме е, шо ме е. Ки дош тука пред кооперација, ки запиеш на жата, јас викам, Ристо, дек си бе? И ти ќе ме погледне само. Откако ми раскинав, знаеш каква депресија сам, бе. Не се знае кој ме зима, кој ме остава дома. С сите селяци, с граждане, с Ауди, с Мерцедес, с бенбина, секви коли ме на осман. Вика, аман муркер, шо пра, шо това от тебе? Де мурмано, вика, шо? Шо те на теб? И бари би тука. И много, много се разочарна. Мале, не съм ти кажала, има нова кафана у селто, промаса, вика. И пеачка съм, главна съм, мале, по Саири ме викат, по всичко, дори от другите села ме викат. И много пеем. Мале, ке ми текне, мале, ка ми го пеят таквото. Поклоните ми ню за роден ден. Мале, викам, тай за мене пее. И аз се облечвам тук на елеча само на гащи. И облечвам балтоно и дзвоном от 3 сата дома кай тебе. Дин-дон, изненадуване! А имах пленга тук толкова така. Мале, излева татът. Брука, брука, мале, задек съм и тук уплакана, уплакана. Аз по камента со штиките ропам, ропам, ропам. Ропам, мале, и одам цел град дома пуштам я. Не чуда да видим, ни гласа да му чуем. И тук упал, напишах песна за тебе. Миш, няма да я почитам. Мама вика, не чити, не чити. Как да не, няма да я читам. Тарела, осанела, о Република Словения. Се вика, о Рико, мой учифлико. Много ме е тежко, как я читам песната. О Ристо, чекай, уши по-ново. О Ристо. И времето е лошо, как у мене. Ич не съм арна, отка не съм со тебе. Ръцата ми затресат. Ръцата ми затресат. Сон не ме фаќа. Среките ми га сама и са. О, збилен дечко, не може да си хватам. О, Рико! Сите ми викат майни го него, ма не мал характер. Не е зел характер, бе! Че ги уже два, уже два са. Деба на деца са, уж два. Уж два имам я. О, бе, Ристо! Можеш и по-арно. Откъде сме заедно и пилин да не пеят на моите кермири. Не може нам нико ништо, јаче смо од судбине. Може само, но не смрте, о ништо нас не болеш. Добар ден на сите, добро дојдевте уште еднаш на Брновената должина на Антена Пет Радио. По успешно завршената прва аудиција на К15, продолжуваме понатаму со нови песни. Кандидати кои што беа избрани благодарение на вашите SMS гласови и со помош на жирито. Направивме една мала анкета за тоа што мислат граѓаните на Република Македонија. Анкета Струмица. Е, човек, К15 да не гледам, тим нормален ли сме? Нека да бега у културниот дом ги гледам, валявица, јас казам, човек се гек во деме да е. А нека аз се пријавам, не се пријавам, аз да не се срамува ки са армаса, а го са. Прилеп. Амор чупеш, аз борвиш, кај че се пријавам јас, но не можам, шо? Чаршија си имам, дујчен че дојди. Аз сум без 15, в чарши одам тука на чашон ми е. Ами до мајчинска кујча, цвејчиња си имаме, прадвор си ги вадиме. Но можам кај ча дојдам, јас так галима работа за мене. Скопје, К15, лиле чуа, ги гледам, екстра се, е, значи, вака, е, вака. Јас имам своји кандидати, си имам гласа, значи, екстра се, браво, супер, нека, браво, супер, супер, екстра се, екстра, значи. Квадраци. Мор, ти шо се занесуваш? Како може да ја гледам К15? Една епизода не ми изпуштено, една епизода не ми... Еднаш вак се задржава малко повеќе на Гриздоберо и го викам, Ковче, деба да ево снимава епизодата. И човеку, аз снима човеци, и тука цела фамилија се собираме, тука 10 нареда се наредиме. А гледаме, таа прилика користам да ја поздравам Маргачинта, шо работа кај ми на нивата. Непозната странка. К15, оу, уау, јас сум 2 месеца во Македонија.
И от тоа што можев да го гледам, многу беа на македонски, како се вика, прекрасни беа. Оу, хилариус, тука, многу јако. Уоу, браво, аплодиш некој за кап најс, браво. Одиме понатаму, имавме ексклузивна чест да побараме мислење од министерката Јанкуловска и господинот Груевски. Министерката Јанкуловска. Ја не гледам телевизија. Господинот Груевски. Прво да ви кажам благодарам што дојдовте да ме плашате мене за изјава. Во отсекува сум ги гледал К-15, нормално кога имам време. Знаеме дека некогаш ме имитираат и мене, затоа има причина, знаеме сите. И она што ви сакал да кажам е да продолжат понатаму и да го смеат македонскиот народ. Благодарам. Почитувани дами и господа, онога што го слушате, гледаме дека К-15 е најпопуларната телевизија и емисија која што се емитува. На вас ви простанува и понатаму да ги бодрите вашите кандидати и да гледате К-15. Чао, антена! Чао, антена!